Явното предприятие Водовод минатата година я завърши с огромна загуба от дори 23 милиони денари, заради изгубен судски спор с явното предприятие Стражен. Водовод, сите добро се сетяваме, пред 5 години разголеми цената на водата за рекордни 117%. И при тоа одби, повторувам, одби да ја плати пазарната цена кон јавното предпријатие Стрежево, кој при тоа ја трези. Ваквото неодговорно однесување на раководството на Водовод, на крајот дочинеше предпријатието цели 32 милиони денари. Голем дел од оваа сума се пресметани камати и судски трошоци, кои што на крајот ни криви ни должни, нормално, ги платихме повторно ние, граѓаните на општина Битола. Доповикуваме Зоран Илиовски, координатор на Общинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ, главничен директор на Јавна да ги објасни на Битолчан, зошто ние да плаќаме за неговите погрешни политики и процеси. За жал, ова не е се. Самоволието на ВМРО ДПМНЕ продолжува. Новиот директор на ЈП Водовод Горан Стефановски неодамна најави ново задолжување од дури 6 милиони евра под изговор дека само така можел да се консолидира водоводниот систем во општина Битола. Она што тој не го кажува е дека во тој случај ќе следува уште едно зголемување на цената на водата, бидејќи само така Водовод ќе може да го гарантира враќањето на кредитот. Го повикуваме градоначалникот Талевски конечно да излезе од илегала, да се соочи со проблемот и да ја преземе одговорноста за работењето на јавното предпријатие Водовод.